Од суштинско значење да се утврди одговорноста за обвиненијата од нелегално прислушуваните материјали, затоа СИО треба да продолжи со работа, оценува експертската група предводена од Рајнхард Прибе во најновиот извештај изготвен за Република Македонија. Владата треба да обезбеди целосна стратегија за реформа на медиумите, добро планирана и базирана на истражување и кредибилна навремена и транспарентна консултација со сите учесници во процесот, без разлика дали се тие приватни или јавни тела, и не смее да има дискриминација. Специјалното јавно обвинителство го објави четвртиот извештај за нивната работа, во кој стои дека во текот на последните 6 месеци заведени се дури 142 нови предистражни предмети, а во моментов работат на вкупно 99 предистражни постапки. Обвинителите досега преслушале 70% од бомбите. Сергеј Самсоненко изјави дека ја променил својата одлука и каже дека по завршувањето на сезоната ќе остане во ракометните и во фудбалскиот клуб Вардар. Тој во август со писмено сообштение се обрати до јавноста и кажа дека до завршувањето на сезоната ќе се повлече од македонскиот спорт поради пишувањата и клеветите против него искажени во медиумите. Денеска на пресконференција тој рече дека тогаш со шешка глава ја донел таа одлука и дека не сакал всушност да замине од Вардар.